дојдовте на ова видео. Конечно дојде денот кај што треба да идеме на митап. Сега сме, не знам, на бензинска Охта. Чекаме, малце дојдовме да купиме нешто за пиење, за јадење и продолжуваме по патот. Тука сме со Кузони. А, вика, заборавив, ај, сенче, тука е со мене. Ја, тоа ќе го кажам. За сега идеме на кај митапот, ќе биде лудо и се ќе биде снимено, документирано сега во автобусот и се гледаме натака. Само што стигнавме у Штип, Штипјани, мислам дека не видоа, ене ги, ене ги. Не видоа, си мапта, бе. Кај си, бе? Yeah, yeah. Money, money. Oh, oh, oh. See you smoke, toast it up. No, I ain't host. Kush all in my lap, but crazy hoes don't wanna roll it. I was sliding in the Lamb with the power glide. Slime green paint, peanut butter inside. She wanna fuck, speak up. Лудница, не знаеме шо правиме, куша, видете колку има соба. I don't care if she take all of mine, like it ain't shit but a dollar sign. Ова што се случи е ненормално. Не, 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 само. Не, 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 само. Чева са до јајми не се спаси со мене. Само проблемот е Ајнштајн, уште го нема да стави никаде, ја не го гледам. Тоа е можно, зашо дека само ја не го гледам Ајнштајн. Значи, не ми се верува што се случи. Не успев да снимам нешто па се, затоа ќе имам снимки од некои други луѓе што снимале, од дрон имаше, што знам снимки, ќе ставам се. Така да не знам како ќе делувам, не знам како ќе, не знам ни што зборувам, не знам како ќе биде видеото, но се надам дека ќе се допадне и фала ви многу за целокупната поддршка. Многу ви се. Coming in froze. Got too many. Ево тука, тука, еве. Добре дојде! Тоа е тоа! She was going up and down like yo-yo. You can say I'm greedy 'cause I always want more. I don't fuck with hoes. Значи, ова што се случи денеска нема никад да верувам дека мене ми се случи, на нас ни се случи, зашто никад не верувам дека до толку ниво ќе постигне. Еве, не најдам пак. Шо бе? Па не, не. Фала ви многу, не, не. Моравме да избегаме, пак не најдоа, кафичот сега пак дојдоа. Сега со нас на кафе ќе пиеме и сега и тука се сликаме, даваме автограми, си правиме муабет и се најлаво. Понатака ќе ви известам се, така да не знам што зборам, зашто целиот сум паника, не прв пат ми е вакво нешто да правам. Еве ти, Јана, пошто мислеше дека те лажам, пошто мислеше дека се заебавам да видиш црно на бело на шарено. Е, гледаш што се деша? Па не ми веруваш. Би се заебавам. Да. Сега дојдовме тука малце се најадеме да си ја вратиме енергијата, зашто се изморивме многу, беше премногу тензија. И сега знам дека многу луѓе си поминавте убаво и ние многу си поминавме, и ако сакате да дојдете на кампус, ако сакате да дојдете да поминете уште еден ден со нас, дојдете на кампус, тоа што ќе биде сега во летото, преку нив, преку Сони. Е. И да се дружите со нас, со нив, со сите влогери. За мене. Ама ние ќе идеме со Козун, така да дојдете со Козун за да бидете со нас. Кој е од Штип може ќе ни да се представи, тука има имейл, ќе искочи. Мајмунче@kozun.com.mk. Ве чекаме. Или на телефонскиот број 078454423. Ево, Саше и Диме. Се надам дека ќе дојде, ќе си поминеме уште поубаво, значи лето е, ќе биде, ќе се бањаме, ќе има секакви активности. Ослабете до тогаш. Да, не бидете ослабе. Те вели као мене. Многу деца ми кажа дека ќе дојдат, па така да ќе видиме колку деца ќе бидете таму. И одвај чекам да видам како ќе биде на кампот. Дојде. Преуморен сум, се извинувам што аудиото малце беше као пренатрупано со многу гласови, не можев, не прв пат идам на вакво место, на ваков настан и не знам како да делувам, како да снимам и затоа нема многу снимки, но сепак се надам дека ви се допадна видеото. Вие фановите мои сте ненормални, буквално, ама у оваа смисла. Зошто? Затоа што испопаѓав на земја над 10 пати 100%. Кај идат тие, таму ја идам. Значи, ако цела толпа иде натака, ја идам натака. Ако иде навака, ја идам натака, зашто тие ме влечат. Ако паѓаат двајца, тројца, ја паѓам со нив, зашто ме влечат. Така испопаднав неколку пати, ама нема везе, јас се смеев, тоа ми е интересно. Ако на некои слики бев као намчо, тоа е затоа што кога паднав еднаш мацако си го извиткав коленото, кога си го повредив, не го извиткав баш, и маднав едно дете што ми падна многу криво, почна да плаче, го гушкав, му го прашав дали сака вода, било што, за да го направам подобро се чувствува, извини многу што те мавнав, не беше до мене, и ве молам, кога друг пат, кога убаво правите така гужва, викајте, делете се, што сакате, правите, само ќе ве замолат нешто, како направете го тоа заради безбедни причини, зашто може некој да се повреди. Добро, доста зборам, доста напињам. Ви благодарам на сите што дојдовте на тој митап, ви благодарам за целокупната поддршка, за сите нас што не поддржувате. Не знаете колку среќен ме направивте тој ден, посреќен никад не сум бил, буквално никогаш. Исто така сакам да ви кажам, ја преубаво си поминав таму и сигурно и вие сте поминале убаво што таа атмосфера имаше таму. И сите што сакате да си поминете убаво, како што си поминавте во сабота во Штип, како што јас што си поминав убаво, како што вие што сте си поминале убаво, ако сакате така да си поминете летово, тогаш дојдете на камп со нас тројца преку агенцијата Кузони, зашто преку друга агенција нема да бидете со нас, а вака преку Кузони ќе бидете со нас, ќе влогаме, ќе правиме муабет, ќе шетаме заедно, буквално ќе имаме време за се, цело лето, не цело лето, ама тие неколку дена, неколку недели што ќе бидеме, ќе бидеме цело време заедно, ќе се дружиме, ќе се забавуваме, ќе биде супер, ќе си поминеме одлично. Штипјани, може да се пријавите кај жената што ја видовте пред малку, вратете се и на тој имейл, пишете им. Овој дел е повеќе со родителите, така да кажам, затоа што тие ви плаќаат и за може таму да идете. Може да се плаќа исто така на рати и до април има попуст. Исто така, ако сакате да се пријавите на овој камп, имате доле во дескрипција линк од Facebook страната на Кузони, пишете им и се ќе ви вратат, ќе се договорите со нив. Исто така, во секој кај што ќе идеме на митап, ќе има како маса и таму ќе ви даваат како флаери, кај што ќе може да потполнувате работи за да можете да дојдете на кампот и ќе биде пресовршена папа. Ве молам, пријавувајте се побрзо, затоа што веќе местата се завземени скоро. Многу деца се пријавија, ама има уште место. Има. Сепак пријавувајте се побрзо, затоа што може сега додека зборам некои деца се пријавуваат и може да ви го фатат вашето место. Затоа пријавувајте се побрзо, плюс имате до април попуст, искористете се тоа. Така да тука ќе завршам видеото. Аха, заборавив нешто, ама не заборавив, затоа што не знам кога ми текнува последна се. Кога ќе има следен митап? Може за месец, може за два, може за година? Не. Нов митап има сега, во сабота и во недела. Да, два дена поред, во два различни градови ќе има митап. Зошто има толку брзо митапи, зошто има толку често митапи? Затоа што, не знам, сакаме напорна работа и сакаме напорно да работиме и сме on the grind, on the hustle. Сега, што каде подетално да ви кажам? Во сабота, во 11:30, во Прилеп, кај Камена бина, кажи Комерцијална банка. Знам дека у сабота се учи, ама не ви викам да баталите школа, ама затоа го направивме како на 11:30, за можете и тие кога ќе завршат прва смена и оние пред втора смена за бидат колку толку деца. И да се појават 10 деца сепак ќе ми биде мило, затоа што некој од во време и дошол и баш ќе ми биде мило ако видам пак толку деца како што видов во Штип и плюс во мозок да си викам: „Чекај бе, школа имаат овие, доаѓаат, еј.“ А знам дека некој ќе направи тоа зашто сте ненормални. Пак ќе кажам у добра смисла. А во недела идеме во Битола, пред салата Младост, исто во 11:30. Така да се надам дека ќе дојдете, ќе се појавите исто и ќе ја дадете истата поддршка, истата љубов и атмосфера, се тоа како што дадовте во Штип. И се надам дека ќе дојдете во лето на кампот со нас, зашто сакам да си поминам убаво летоска, зашто видов колку убаво си поминав само за еден ден, а не знам како ќе ми направите да се чувствувам во лето на тој камп. Така да се надам дека ќе дојдете и на кампот, и на митапот, и фала ви за целокупната поддршка, за огромната поддршка. Ве сакам со цело моје срце и како и секогаш, се гледаме следно видео. Чао!